Вакви повици до ученици за бойкот на настава, за партиски протести, никогаш повеќе да не се повторат. Оние кои злоупотребуваат деца и ученици за лични, партиски, криминални агенди, многу брзо ќе се соочат со законот и ќе одговараат. Затоа порачуваме на раководствата на училиштата да ги заштитат учениците, да не дозволат никој да манипулира и да ги злоупотребува за партиски цели.